Производителите на Бостано Тетовско своите трактори утрово ги паркираа пред зградата на општината. Бараат локалните власти да го решат проблемот со немањето соодветен простор, односно локација, каде ќе можат да го продаваат бостанот. Сега се снаоѓаат по тротоари и улици, но полицијата велат ги брка. Свесни се дека не можат каде било да продаваат, па токму затоа бараат локација. Не може да продаем наша роба, тоа е најважно. И ми имамо проблем, малце криви сме и ми што продаем на улица. Али сакам некој друга чара да продаеме, као и ми сме човеки, да сакаме да живеме. Што пред општината протестираме? Па протестираме да бараме некој голем пазар да продаеме као луѓе, не као циганите. Продаеме на улица и така се не гањаат се, така не можеме да продаеме. Нигде немамо место, заради тоа протестираме овде. Производството наше, не можеме да продаеме свој производство, што го производимо лично крвава, со цела фамилија, не вработа ни еден, сите пензионер нисам и цела фамилија се бави со овја работа. Тоа е тоа. И што ви рекуја во општината? Па ќе се предумислаат да не најде место за на више да биде проблемот као што е у Скопје. Например, има вел на више што се продае и ке нас да биде тоа што треба да биде. Дојдов да тука, мислив дека смо решили да за кратко време местото кај да се паркира. Мислимо таќе. Смо разговарали дека е решено нешто. И сега ќе видимо понатамо што ќе се случи. Земјоделците утрото еден час го блокираа патот пред општината, па потоа беа на состанок со надлежните. Ги искажале своите барања, на што добиле ветување дека ќе се бара решение. Но земјоделците велат дека нема многу да чекаат, доколку проблемот за брзо време не биде решен, ќе преземат по радикални мерки.